Денес средношколци од Струмичката гимназија Јане Сандански и средношколци од Средното општинско училиште Богданци беа во посета на просториите на ТВ Канал ВИС, сѐ со цел младите на непосреден начин да се запознаат со улогата на медиумите во општеството, новинарските стандарди, како и со начинот на подготовка на информативните содржини во редакциите. На часот по медиумска писменост, учениците имаа можност да се запознаат како да ги откриваат дезинформациите на социјалните мрежи, како се подготвуваат вести, емисии, а дел од нив за прв пат ја почувствуваа и атмосферата пред телевизиските објективи. Со завршувањето на изградбата на првиот булеварски мост Обединување на реката Водочница, Струмица добива уште еден булевар Братство и единство. Градоначалникот Костадин Костадинов вчера изврши увид на изградениот мост и на работите на изградба на новиот булевар. Во недела за прв пат Ајваријада во Босилово. Ќе се приготвува и дегустира ајвар приготвен од домаќините. Градоначалникот Ристо Манчев вели дека овој настан најмногу го организираат на барање на граѓаните, а целта е да се промовира производството на пиперките Куртова капја. Медиумскиот ден го организира Институтот за комуникациски студии. Средношколци од повеќе училишта денеска посетуваа медиуми при што се запознаваа со нивната работа, но и како крајни читатели и гледачи да разоткриваат лажни информации, користејќи факти и аргументи во новинарските содржини.